Денеска е денот на ромите, а само еден ден предходно е најден матичен лекар кој ќе работи во поликлиниката во Шуто Оризаре. Ова го најави министерот за здравство Венко Филипче. Најдовме долгорочно решение за проблемот со матичен лекар во Шуто Оризари. По шесте неуспешни обити. За да видиме кој е матичниот лекар и каде ќе работи, отидовме во поликлиниката во Шуто Оризаре, но таму не го најдовме. Ниту останатиот медицински персонал не знаеше кој ќе биде матичен лекар. Не знам, јас од вестник прочитав, никој не знам. А уште не е дојдено? Така? Не, не, не. Кера огласот тек. И тоа ќе се прашате во управа, во дирекција, стварно не знаеме и ние меѓу себе. Жителите на Шуто Оризаре велат дека откако се пензионирале тројца лекари, овој здравствен дом е без матичен лекар. Па треба лекари. Тоа е најбитно кај нас тука. Нема лекари. И отидја некој на пензија, некој сега ги не ги менува. Научината ќе ги пријавме тоа у друго место, нема туку Шуто Оризаре. Нема матични лекари? Нема матични лекари. И сега кај иде да се направите контрол? Овој, према овој, како кажем, од другата улица кај... На другата улица? Да, на другата улица има, приватни. Да. Колку време нема матични лекари? Одамно е. Има месеци, години? Па, 5-6 месеци толку, 5-6 месеци. Отидава на овони пензијата и сега други лекари не има, тоа е. Што се однесува до условите во поликлиниката, жителите велат дека има уште многу да се направи. Тие се жалат на хигиената и другите недостатоци овде. Нашата поликлиника наш у Шуто Оризаре за никаде катастрофална. Да влезете натре да снимате што е натре. Све е прљаво натре. Значи немаме никакви услови. Немаме инекции, немаат нашите доктори у аболанта. Само за рецепти седат тука цел ден. Катастрофа е, катастрофа. Го прашав ми министерот Филипче за тоа кој е матичниот лекар во поликлиниката во Шуто Оризаре, тој рече дека ќе каже по пресконференцијата. Па министре, да ни кажете кој ќе биде матичниот лекар во поликлиниката во Шуто Оризаре, дали имате име предвид? Да аплицираше овој приватна здравствена установа, името дозволите да го кажам после конференцијата. Битно е што станува збор за институција што ќе биде поликлиника. И тоа возможува да повеќе тимови на лекари и сестри практично се во тој систем на поликлиника, што на некој начин гарантира и дека решението ќе биде подолгорочно. Кој е името на новиот лекар во поликлиниката во Шуто Оризари? Одговор побаравме и од Министерството за здравство, но до овој момент не добивме.